Почитувани. Граѓанинот Зоран Заев, во својство на подпредседател на СДСМ, во партискиот штаб во Скопје, ги пофали Управниот и Врховниот суд на Република Македонија во врска со нивните непристрасни, непартиски и професионални одлуки за спорот што пред тие судови го водел Друштвото за градежништво Делукс Инжиниринг од Струмица. Именуваната судска пресуда, според господинот Заев, е победа на правото и законот кои владеат во државата Република Македонија. Граѓанинот Заев пред цела македонска јавност зборуваше за придобивките на правната држава Република Македонија, која во последните 5 години наспроти големиот отпор од СДСМ е воспоставена од власта на ВМРО ДПМН. Му благодариме на господинот Зоран Заев што најпосле кажа една доблесна работа, дека во Македонија функционира судската власт. Но која половина од лицето Зоран Заев го кажува тоа? Ке се договорат ли меѓу себе таа половина со другата половина од лицето Заев? Која половина зборува вистина, а која лага? Ке се договорат ли двете половини од лицето Заев? Како во исто време, кога е во интерес на едната половина од лицето Заев, во Македонија нема правна држава, со другата половина, која вчера го кажа спротивното. Зоран Заев мисли дека народот не знае дека управните и кривичните постапки немаат никаква взаемна врска. За Зоран Заев имаше кривична постапка за сторено кривично дело, злоупотреба на службена должност, зашто беше аболициран од неговиот партиски ментор Бранко Црвенковски. Доколку не беше аболициран, тој и неговите партиски послушници во правната држава Република Македонија, каде што според Зоран Заев судот е непристрасен и професионален, ќе може да ја докажат својата невиност. Но за среќа, цела Струмица знае дека фирмите Делукс Инжиниринг, Сара Инжиниринг, Омни Градба и останатите се поврзани или се во директна собственост со семејствата Заеви и Иванови, кои членовите на СДСМ и граѓаните на Струмица ги користат само како параван, зад кој се кријат нивните бизнес интереси. Граѓаните знаат кој е Зоран Заев. Предстојните избори тоа и ќе го покажат. Ви благодарам.